капацитетот на спортска општина се должи на силните вложувања на господинот градоначалник Стефчо Јакимовски во училишниот спорт, во врниот спорт. Знаете, во моментов се одржува силно надпреварување во шах, тоа е Европското клубско првенство, и докажуваме дека и со овој денешен проект, каде што ги анимираме и лицата, така да речемо, трето доба, тоа сте вие пензионерите, значи вие овозможуваме една убава активност, да излеземе овде во природа, да рекреираме, дека, како нели јасно и знаеме, дека спортот и природата ги подобруваат психофизичките способности и секако ги го продолжуваат животниот и работниот век. Јас уште еднаш од името на градоначалникот, председателот на Советот и останатите советници би сакал да ви посакам успешен надпреварувачки ден, да помине во убава, пријатна, дружелюбива пред се атмосфера, а оние победи да ни бидат во вторкот.